Добар ден. На почеток сме на Фактор Здравје, новото продолжение од вашата здрава навика, која што повторно и денеска ќе ве почести со нова тема, гостини, можност заедно да комуницираме. Оваа би рекол проверена формула во однос на дозата на информации и денеска верувам дека ќе биде подготовка за успешен ден, а сето тоа дополнително ќе го почнеме и ќе го представиме со првата рубрика «Истражувањата докажа». Докажано е уште еднаш клинички потврдено дека нивото и високото е вредности на имунолошкиот систем во однос на одбраната на организмот е гарант и основа за здравје во целина. Она што дополнително треба да се земе во предвид кога се зборува за имунолошкиот систем е фактот дека и позитивното расположение и редовната физичка активност исто така придонесуваат за одржување на неговото високо ниво. Бројни се суплементите или додатоците во исхраната и граничните препарати покрај здравата исхрана и здравите намирници кои што придонесуваат за здравието во целини и високото ниво на имунолошки систем. Во оваа прилика уште еднаш клинички е потврдено и докажано дека G132+ Natural како граничен препарат и тоа како може да помогне во одржување на високото ниво на имунолошки систем и дополнително би рекол да ја подкрепи целата имуностимулација на организмот кај оние кои што имаат одредена хронична болест или се во рековалесценција после некоја хирушка интервенција. Подсетувам дека G132+ Natural е достапен из фармацевскава мрежа по цена од 1100 денари, колку што чини една 15-дневна терапија, достапна во блистер. Зборувајќи за имунолошкиот систем, неговото високо ниво е дополнителна, би рекол, алатка и можност за одбрана на механизмот и одбрана од сите надворешни влијанија пред се на инфекциите кои што можат да бидат предизвикани или да бидат од бактериска, габична или вирусна етиологија или причина. Денеска во Фактор Здравје ќе се осврнеме на дел од овие инфекции и токму кај целната група или кај бремените жени, жените кои што се во бременост, токму за тоа да бидат навремено препознаени и она што повторно би рекол ќе биде најважно е да се превенираат и одложи нивната појава. На тема инфекции во бременост денеска во Фактор Здравје, добре дојде му посакувам на доктор Владимир Трајковски, специјалист гинеколог акушер и IVF специјалист од Центарот за плодност Newborn Clinic од Скопје. Доктор Трајковски, добар ден, добро дојдовте и како сте? Добар ден, благодарам на поканата. Благодарам за присуството ваше и предлагам да ги видиме блок од реклами, пауза по која што ве поканувам и вие да учествувате во Фактор Здравје со ваши прашања и споделувања на лични искуства. Се надевам дека и денеска ве наоѓам во одлично расположение и здравствена состојба со оглед на актуелните случувања во државава и во светот, но ние сме тука од страна на Фактор Здравје повторно превентивно да делуваме и во насока на нашето мото «Мислете на себе», повторно да се свртите пред се кон себе и собственото здравје како придонес за целото и сеопшто пред се здравје на општеството и државата во целина. Назад кон денешната тема зборуваме за инфекции во бременост од доктор Владимир Трајковски, специјалист гинеколог акушер и IVF специјалист од Newborn Clinic од Скопје, институција која што ви стои на располагање на 02-2734-350 или директно во нивните простори на булеварот Илинденска 107 во Скопје, како и на глобалната мрежа на www.newbornclinic.mk. Доктор Трајковски би рекол дека инфекциите од мој аспект, и вие сигурно стручно ќе потврдите дека се едно од најчестите покрај другите причини за спонтани абортуси во текот на бременоста. Колку се тие чести и кои се најчестите причини? Каква е нивната етиологија? Како што спомнавте, во текот на бременоста, особено во првото тромесечие. Затоа, една жена кога планира бременост, би требало тоа да го превенира појавата на инфекција во првото тромесечие, со тоа што, ако е бременоста планирана, да ги направи потребните микробиолошки испитувања по аспект на генитални инфекции, уште пред да се забремени. Тоа се прави со една посета на гинекологот, взимање брисеви, евентуално серолошки анализи и нема чекање повеќе од 2 до 3 дена за резултатите, па потоа спокојно да се влезе во бременост. Инаку да, како што почнавте, испомнавте, во првото тромесечие, две третини од губитокот на бременостите, или неочекуваниот прекин на бременоста,
каде што е веќе установено нормална бременост, настануваат заради генетски и инфективни причини. Mm-hmm. Токму од овие претходно неоткриени или не недетектирани причини. Да. Би рекол дека инфекциите посебно во овој период од годината се чести со оглед на актуелната состојба во светот и кај нас, но ако го тргнеме коронавирусот настрана, сигурно дека инфекциите во бременоста се присутни во текот на целата година или сите 365 дена со свои претпоставувам карактеристики и причини кои што можат да ги предизвикаат. Инфекциите се присутни како ризик по трудницата во текот на целата бременост. Ако една бремена започне чисто условно, каде што исклучено е било какво постојање на инфекција, истата може да се здобие и во текот на бременост. Значи, како што е ризично пред гестацијскиот период, односно, пред забременувањето, така и првото, и второто, и третото тромесече, кое секој поединечно носи соодветен ризик. Во првото тромесече, најчесто настапува спонтан абортус по принципот на контракции на матката, угинување на плодот или обратно угинување на плодот, исфрлање на концептот или само крварење. Mm-hmm. Потоа во второто тромесече исто така може да настапи спонтан абортус со предвремено прскање, безболно отварање на трудницата, прскање на плодовите обвивки. И во онаа седмица, после 25-та, 6-та седмица, каде што бременоста изминала веќе скоро две третини, и каде што се очекува, нели, да се роди жив и здрав плод, е најголемиот ризик, затоа што најголемите проблеми во, нели, неонатологијата, во медицината по однос на новородените е недоносеността. Mm-hmm. Значи, може да биде причина за предвремено породување и после тоа сите проблеми што ги носи недоносеността кај новороденчињата. Mm-hmm. Но сите и овие ризици може да се сведат на минимум и, нели, последиците од инфекциите, воколку на редовните контроли не само лекарот, да гинекологот да води сметка по однос на протоколот на испитувањата што се по триместри, така да и трудницата вон рамките на тие редовни неколку труднички контроли да се обрати каде кога ќе забележи невообичаени симптоми, нови симптоми, нови знаци кои што може да значат и инфекција. Да потсетам тоа. Да, уште еднаш дека вашето внимание и вашите прашање и секако споделување на искуства ги очекувам и се добро дојдени на 609-1925 и 609-1924. Тимот на Newborn Clinic и доктор Владимир Трајковски, специјалист гинеколог, акушер и IVF специјалист, да потсетам дека ви стојат на располагање на 077-443-443 за сите бесплатни консултации и совети или евентуално закажување термини или конечно искористување на ваучерите за инвитро оплодување кој што ги доделува Фондот за здравствено осигурување. Доктор Трајковски, бидејќи рековте, првиот триместар е можеби најризичен, бидејќи тогаш се оформува концептот, односно се ствара бременост и концепцијата која што треба да натаму се развива, сепак освен првите три месеци и следните два триместри се исто така сериозни, имаат свои специфики, па ако дозволите, може тука да се задржиме за првиот триместар и кои се најчестите еве оптоварени жени во однос на појава на инфекции токму во првите, условно кажано, 12 гестацијски недели. Може да се задржиме на првиот триместар, а може и да се вратиме малку наназад, бидејќи нели нашата клиника работи со оние парови кои што имаат отежното забременување, проблеми. Повеќе абортуси сигурно за себе. Познати, да. Меѓутоа дел се и од комплетно непознати причини, така наречените необјаснити фактори, каде што не само за прв пат, некои доаѓаат и многукратно, посетуваат повеќе центри, каде што се стигнува до крајниот резултат, нели, од целото инвитро фертилизација, односно до ембрион, до плод, кој што изгледа комплетно во ред, но не доаѓа до имплантација. Значи, ембриотрансферот не дава резултат. Имаме негативни ембриотрансфери.
инфекциите не делуваат под, ако се не откриени, по однос на добивање на квалитетни ембриони и по број и по квалитет, туку влијат на понатомошниот тек, т.е. на почетокот, започнување на бременоста. Значи имплантација на некој така начин што, на ембрионот. Така што некогаш треба да се взимаат примероци по однос на инфекциите и од места кои што се нестандардни, така како што е и ендометриумот, односно шуплината на матката. И секоја нарушување на онаа флора која што е позната, или сите сме колонизирани, почнувајќи од на сите површини на телото и на трешноста и на дворешноста, сме колонизирани од нормални жители на нашето тело. Се што е отстапувањето или условно патогени бактерии треба да се третираат. Понатаму, во првото тромесечие. Во првото тромесечие, освен за развојот на бременоста, односно за успешниот тек на целиот прв триместар, значен дел е развојот на плодот по системите, по органските системи, каде што во првите 3-4 месеци практично се развиваат сите делови на телото, а потоа само растат. Значи, во тој период, ако се бременоста е нападната од инфекции кои што се јасно доведуваат, докажано е дека доведуваат до дефекти во бебето, во фетусот, во плодот, како сакате да речете го. Инатаму би оставиле нели последици? Тие треба да се третираат веднаш, тоа ќе се евидентираат, зашто практично сите инфекции се подложни на третман и на лечење и во бременоста. Па воколку се установи дека плодот носи некаков проблем, бременоста може да се прекине во било која доба понатаму, како што се прави, сегде во свет. Така што во тој прво тромесечие, освен предходно, нели, посетата и установувањето на чиста средина, и во првото тромесечие треба да се обезбедат микробиолошки материјал за тестирање. И не е исклучено да се јави тогаш, бидејќи средината и навиките во животот носат ризик од здобивање со нова инфекција, која што предходно не постоела. Сигурно, убаво кажате дека навиките се или стилот на живот директно корелираат со појавата или непојавувањето на инфекциите. Да, предходно спомнавте во најавата, дека практично навиките, како што е физичка активност и хигиенските навики, па гледав нешто интересно од тој аспект, како почнало употребата на хлорот во светот пред многу десетици години, па после масовна употреба, кај што премногу се одавало внимание на таа хигиена, особено по живеалиштата, практично е направена на таква средина, после тоа практично населението станало многу осетливо и на оние присутни, предходно што биле присутни микроорганизми, почнале да предизвикуваат проблеми на здравјето. Да. Значи, а при тоа заборавајќи и ги основните хигиенски навики, што се чисти раце. Тоа е пред се најдобрата превенција, не само за жените во бременост, туку и за целата популација. И за лекарскиот персонал, да. И за сите луѓе. Да. И во овој прв... Во текот на тоа прво тромесечие, значи, практично бактериските инфекции се третираат. Вирусните инфекции се најчесто и паразитните инфекции се оние кои што може да предизвикат дефекти на плодот, кои што после тоа стануваат и очигледни на ултразвук. Затоа на секоја трудница во тоа прво тромесечие, деталната амнеза, каде што ќе се установи дека може би некои фактори од средината или стилот на живење, треба да се препорача да промени или да отстрани и домашни миленици, ако треба, или ако се ракува со нив, да се ракува правилно и да се внимава на хигиената, затоа што
освен што може да се пренесат нели меѓу луѓето со директен контакт, може и преку животните. Да се пренесе. Да се пренесат. Никой... Тестирањата се протоколарни во западните земји. Малку се попроширени тие испитувања, значи освен стандардните нели присеви што се вагиналниот, цервикалниот, за хламидија, микоплазма, уреоплазма, стандардно влегуваат и вирусниот хепатит Б и С, ХИВ инфекцијата, дури и се повторуваат тестовите на истите во текот на бременоста, посебно каде што изложеноста на индивидуата, на бремената жена, е на ризик, зависно од професијата или од другите услови во работната средина. Потоа, исто така, за, на венеричните болести, како што е сифилисот и гонореата, тие се составен дел од пред трудничкиот и период и во првото и второто тромесече. Бидејќи, како што спомнав, сите практично инфекции се подложни на третман. Зашто се лекуваат? Затоа што може да настане трансмисија во било кој, посебно на вирусните инфекции, во било кој период од бременоста, може да настане во текот на породувањето, исто така може да доведат и до раѓање на болен плод. Кое или со аномалија. Бебе кое што во постнаталниот период треба исто така веднаш да се третира. Значи, третманот зависи од навремена детекција. Или диагностика. Откривање, диагностика на... Да. Ќе продолжиме темата по блокот реклами. Ви благодарам за овој прв дел од емисијата Фактор здравје. Тука ќе направиме пауза за блокот реклами, пауза по која што ве очекувам да останете денеска со нас и со темата инфекции во бременост. Продолжуваме со Фактор здравје и денешната тема инфекции во бременост, тема која што и вие сте добродојдени и со задоволство ве очекуваме да ни се јавите за да ја дискутирате на 609-1925 и 609-1924. Подсетувам дека ваши мои гости во студиото е доктор Владимир Трајковски, специјалист гинеколог акушер и IVF специјалист од Newborn Clinic од Скопје, институција достапна на 077-443-443 на www.newbornclinic.mk, како и директ но на булеварот Илинденска 107 во Скопје. Доктор Трајковски, бидејќи изборувавме и она што најмногу дадовме аспект е првиот триместар, за да го заокружиме овој дел од разговорот, има ли клиничка слика, дали евидентно бремената жена може да уочи дека има одреден проблем за да се јави на испитувања и евентуално земање на брисеви и понатамошна диагностика? Ма, како и секоја нели инфекција има, било која инфекција, од аспект на локални симптоми, каде што најчест знак е секретот вагинален, кој иако е зголемен во појачен, практично и нормалниот вагинален секрет е појачен во бременоста, во случај на инфекции носи и други карактеристики кои што не се особини на нормален секрет. Така што, освен овие физички симптоми од типот на црвенило, топлина, сврабеш, јадеш како што најчесто го обишуваат и за кој што се упатуваат на преглед. Значи, тоа се знаците, некогаш идат и без симптоми. Да, тој ќе ве прашав, дали може асимптоматски? Други телесни симптоми, како што се болки, во зависно од каков тип на инфекција, ги спомнеме тука и уринарните инфекции, каде што знак се промените практично во навиките за уринирање и добивање на тежина практично на измокрување од аспект на болка, на полност, а не може да се измокри и така натаму и така натаму. Значи, секој знак кој што ќе се забележи, треба да доведе до преглед. Се може да се открие,
со навремена диагностика за земање бриз и секоја трудница треба да ги прави уринарните анализи, затоа што неретко и кај негравидните жени, без разлика и на полот и на се, знае да се појави и асимптоматска, практично без симптоми, бактериурија, односно зголемена концентрација, број на бактерии во урината, која што е практично без никакви симптоми. Дури и баналните инфекции, како што се кандидијазата, треба да се третират и може да се третират, страф не треба да постои од тоа, бидејќи нелекуваната инфекција може да доведе до проблеми. Уринарните инфекции исто така треба навреме да се третираат, но често пати во резултатите знае да се појави таков тип на бактерија која што во моментот не е проблем ниту во текот на целата бременост, освен во периодот на породување, така што сознањето дека нешто постои е корисно за периодот на породување да биде безбеден со навремена апликација на администрација на соодветни антибиотици. Особено откако ќе прсне воденикот и ќе започне породувањето. Да, пред да дадеме аспект на вториот и третиот триместар, уште првиот бива прашал триместар кај оние жени кои што имаат повеќе спонтани абортуси, каде што инфекциите се докажана причина за тоа, дали кај нив правите посебна подготовка или на некој начин елективно ги подготвувате пред да се забремени, дали по инвитро или природно или спонтано, со некои стимуланси со оглед на нивото на имунолошки систем, бидејќи и тоа е причина сигурно за почести рецидиви или повторување кај жените, бидејќи во бременост имунолошкиот систем по автоматизам или е намален? Во таа група, кај што имаме рекурентни спонтани абортуси, примарно е да се направи и анатомска инвестигација, практично се направат и хистероскопија, и лапароскопија, и ако треба да се обезбедат микробиолошки примероци и од, може би, навидум, уредните органи по изглед, по морфологија, на што го гледаме, особено ако се забележат промени. Значи, може да се земат примероци микробиолошки и од стомачната празнина, и од тубите, и од внатрешноста на матката. А оние анатомски практично проблеми исто така, исто времено и да се коригира, така што во оваа група, кај повторувачки спонтани абортуси или повторувачки негативни трансфери, може да постојат и други причини за неуспех. Да. Да дадеме аспект и поглед да фрлиме кон вториот и третиот триместар, кои се таму најчести причинители за инфекциите и како таму се справувате со оглед дека веќе имате напредната бременост на некој начин. Отприлика еден триместар е поминат, значи 2-13 гестацијски недели се поминати и како тука се справувате вие? Исто како и у првиот триместар, треба да се земат брисеви и навремено да се третираат. Не спомнавме тоа што може да предизвикаат сите можни причинители. Тоа се најчесто мозочни оштетувања. Зборуваме ако се зборуваме за плодот, да. Плодот после неоткриена, нетретирана и незабележана инфекција. Може да се јават мозочни оштетувања, може да се, на плодот. Може да се јават глувост, слепило, очни инфекции кои што најчесто ги здобиваат во текот на породувањето, хронично оштетување на црниот дроб и други органски дефекти, особено кај вирусните инфекции и така натаму. Значи важна е превенцијата и навремениот третман. Во второто тромесечие често пати, најчесто одат со практично појава на болки и отварање на матката и породување. Значи, зборуваме за пред 23-24 гестацијска седмица, каде што освен нарушување во крвната слика, кога веќе ќе биде во тек, практично процесот кој
Најчесто е незапирлив, бидејќи веќе инфекцијата си ја одиграла својата негативна улога. Само показателите биохемиски упатуваат на тоа дека може би имаме една интраутерина инфекција на плодот, која што предходно не дала никаков ни знак, ни резултат на било кој тест што е спроведен. А во третото тромесечие, најголемата опасност лежи во предвременото прскање на околу плодовите обивки и предвременото породување, особено пред 30-та седмица, каде што практично смртноста на бебињата недоносени е голема или висока процент. Да. А оние што ќе преживеат, исто така можат се на ризик да носат доживотни последици и проблеми. Уште еднаш да подсетам со доктор Владимир Трајковски, специјалист гинеколог акушер и IVF специјалист, зборуваме за инфекции во бременост, а дополнително, доколку сакате бесплатно да се советувате, да поставите прашање или имате одредена документација и историја зад себе во однос на неуспешни зачнување и концепции, слободно обратете се во Newborn Clinic на 077-443-443, а исто така Newborn Clinic од Скопје ви нуди можност да ги искористите ваучерите за инвитро оплодување или биолошки подпомогнато оплодување како гарант за сите оние кои што имале одредени проблеми и проблемот со неплодноста сакаат успешно да го решат. Слободно обратете се, ви стоиме на располагање уште неколку минути за ваш интерес и ваши прашања, а доктор Трајковски туку уште би сакал да ве прашам, бидејќи во вториот и третиот семестар исто така имате предизвики, се соочувате со инфекциите во бременост, на кој начин, како тие се земаат лекарства, односно фармацевски препарати за надминување и колку контролите тука треба да бидат позачестени во односке оние бремени жени кои што немаат инфекции во тој период од бременоста? Па се зависи од тоа дали ќе се открие нешто. Нашиот центар сепак нема толку пациенти во она последен триместар, односно крајот на вториот и крајот на третиот триместар. Тие се контролираат најчесто во терцијарните центри, односно во болниците, родилиштата, каде што веќе во третото месече прават контакт со нели со установата или колегата лекарот што ќе ги породува, што ќе ги породува или со се запознаваат со установата и условите, така што и тамо да спомнам усвари дека честопати и матичните гинеколози им ја водат целата бременост и тоа успешно нормално секогаш ја водат по сите протоколи на водење, особено од аспект на редовно взимање брисеви и третман. Честопати, односно нередко, имаме случаеви каде што покрај сите негативни наоди ќе настане, нели, практично несакан исход по однос на трето тромесечие, односно предвремено породување, тука не е никој за обвинување, затоа што сепак има постојат такви инфективни процеси кои што и не се откриваат реално во текот на бременоста. Во тие случаи во текот на бременоста. Оно што е важно уште да го дадеме се препораките, бидејќи инфекциите најчесто може да се превенираат. Кажавте, хигиената на мијање раци и редовното мијање раце е најдобрата превенција не само од актуелно ТВ коронавирус, туку и другите микроорганизми кои што постојано циркулираат и се, како што кажавте, нормален дел од нашата флора која што ја носиме, што е она дополнително што треба да се земе во предвид кај паровите кои што имале почести еве абортуси во однос на инфекциите во првиот триместар и кај оние кои што можеби планираат бременост во однос на тие инфекции и нивно превенирање. Освен тоа да се обезбедат примероци микробиолошки од сите достапни места и неконвенционалните практично анализи, друго ништо. Оние нормално што имаат професионално обтоварување, односно ризик за здобивање, да ги практикуваат сите протоколи за превенција. Исто така и при сексуалното обштење, било кој од партнерите да, ако забележат некаков проблем, се користи соодветна
заштита за да не се направи трансмисија. Сигурно. Ви благодарам, доктор Трајковски, за вашето присуство, за овие корисни информации со кои што денеска би рекол не почестивте во Фактор Здравие. Поздрав до колегите во Newborn Clinic и се гледаме веќе следната прилика овде во Фактор Здравие. Ви благодарам вам. Благодарам уште еднаш, имајте успешен ден. Доктор Владимир Трајковски, специјалист гинеколог акушер и IVF специјалист од Newborn Clinic, беше денешен ваш и мој гостин во Фактор Здравие. Ке потенцирам уште еднаш, како што нагласи и тој, и истражувањата дека превенцијата е најдобра одбрана од сите надворешни влијанија, вклучително микроорганизмите кои што предизвикуваат инфекции, а за дополнителни информации и контакт со Newborn Clinic јас ве упатувам на директниот телефонски број 077-443-443. Имајте убав остаток од денот и уживајте во нашата програма. Пријатно!